Рано утро од 5 часот на Струмичкиот плоштад започна да се вари Белграф, кој денеска продолжува една вековна традиција во нашиот град. Символиката на овој голем казан на варењето на Белграф, како што било од секогаш, всушност е и символика на обединување на градот во еден заеднички настан. Луѓето кои од утрово се покрај казанот велат дека целта е заеднички да се дружиме и да се обединуваме на едно заедничко постно јадење, со кое означуваме одредени настани во нашите навики и во нашите традиции. Ова година по втор пат го организираме варењето на Белграф на градскиот плоштад, бидејќи од минатата година видовме дека интерес има многу голем и беше еден убав настан кој би сакале да го продолжиме и во наредните години понатаму. Лани ни беше прв пат, ова година сме веќе со поголемо искуство. Ставивме малку повеќе граф отколку лани. Сега имаме планирано да дадеме меѓу 4.500 и 5.000 порции. Спремни сме, граѓаните ги очекуваме. Гледам дека во голем број се собират на плоштадот и така. Струмичани велат дека младите се оние кои што треба да ја поддржуваат традицијата. На овој ден, прв по прочка, се одбележува чист понеделник, ден со кој започнуваат великденските пости. По раскажувањето на постарите, чист понеделник се слави 100 и повеќе години од почетокот на минатиот век. Па треба да се одржува. И тоа е одлика на Струмица и Струмичани. 3 смери, 3 дена трае. Денеска чист понеделник, па треба како белио фасушо, чист и ние нашите души да се чисти. На тај понеделник. Тоа е. Тоа е еден христијански обичај што и Струмица ја надалеку се слуша, го обезбедува постоењето на традициите, тоа никогаш не треба да се прекине. Младите треба малку по ангажирано да се, тоа ние старте еден по еден си одиме. Тоа е природно. Не се, ама младите треба да преземат и убаво да се однесува в тоа. Арно, убаво да се продолжи така, да се собираме, да се дружиме, да сапнеме. До младите нека продолжат това, што останува од постарите. Кулинарските активности во рамките на карневалот ќе завршат в среда со тримерската постна трпеза, денот на армасаните кога се оди на гости во домот на верената девојка, каде што постарите жени ја воведуваат во тајните на брачниот живот.